Елена Лука во Тетово приреди вистинска празнична модна магија. Со импозантна модна ревеја ја заокружи годината и започна нова модна приказна со отварањето на новиот продажен салон во Тетово. Раскош и убавина во своето најсовршено издание беа прикажани преку еден детално осмислен концепт, сместен во бајковит амбиент. На пистата продефилираа над 70 волшебни дизајнерски креации, што воодушевуваа со препознатливиот моден сензибилитет на Елена Лука. Гламурозни свечени тоалети, деликатни кроеви, богата рачна изработка, атрактивни и уникатни дизајни, гламурозни венчаници кои ја креираа модната приказна која долго ќе се раскажува. Најпрво, честитки за успешната модна ревија. Вечерва навистина докажавте како треба да се направи едно модно шоу, а гостите коментираат дека се случувало вистинска магија. Кои се вашите впечатоци? Па реално јас сум задоволна од ова што го сработевме и што го понудивме на публиката овде во Тетово. Гледав по експресиите на луѓето и по нивните емоции во публиката дека беа многу задоволни и самите го кажуваат тоа во нивните изјави. Така да мислам дека домаќински си сработевме тоа што требаше да биде функција на Елена Лука и понудивме една нова колекција со нови луксузни парчиња, многу модели, над 70 можеби. И мислам дека беше квалитетно, еден квалитетен моден перформанс. Вечерва имаше многу гламурозни креации, многу познати личности беа овде дел од ревијата. А што беше идејата всушност за сето ова сценарио што го видовме? Инспирацијата за колекцијата е секогаш жената. Нејзината безвременска убавина, нејзината форма, енергија, харизма, една бесценната форма која што жената ја поседува и секогаш се проткаева низ делата на Елена Лука. Така да и денеска видовте дел од колекцијата во која што беа користени квалитетни материјали, како секогаш, многу свила, тантела, рачни доработки, користевме и бисери. И сметам дека е баш една женствена колекција со доза на поголем луксуз, би кажала, и мислам дека направивме убава работа. Вечерва после ревијата го отворивте и новиот продажен салон овде во Тетово. Што може да очекуваат оние кои што сакаат овде, нели, да купуваат во Тетово? Во моментот се наоѓаме во новиот ексклузивен продажен салон на Елена Лука во Тетово, во Ремол, во центарот на Тетово. Еден супер деловен центар со фина енергија. И овдека се застапени сите колекции и линии кои што Елена Лука ги работи. Венчаниците, сега моментно сме овде во белиот дел, каде што работиме бел програм, венчаници, кои што се готови за купување, значи имаме и креации кои што веднаш можат да се купуваат, меѓутоа и работиме доста кастам по нарачка за нашите клиенти, каде што буквално можеме дизајнерски баш да се изразиме. Имаме секција во која што се продаваат само луксузни халини во боја, во разни материјали, со многу по, можеби, храбар израз во формата и во материјалите. Исто имаме секција каде што ќе бидат понудени линиите кои што ги работиме како покомерцијална линија, меѓутоа со печат на и доза на луксуз во нив, кој што е препознатлива нота на работењето на Елена Лука. Така да концептите на работење на Елена Лука како модни линии се познати со години, сите ги знаат, наши клиенти, пријатели, партнери, соработници. И само истиот концепт го префрламе во Тетово, затоа што веќе со тетовчани ние практично и со години работиме, тоа не е некоја нова ситуација, едноставно Тетово ја сака Елена Лука и ја почитуваат нашата работа и они се големи естети и многу добро модно се освестени и ја следат модата и сето она што го работиме и затоа сме овде и мислам дека и оваа колекција за нив беше доста интересна и тек ќе твориме. Можам да кажам дека ова беше навистина една прекрасна ревија, каде што изобилуваа и вечерни тоалети, и венчаници, и модерни коктейл дресес, така да имаше буквално се. Убаво кажа, немам што повеќе да кажам, вистински спектакл, секогаш, значи, модниот бренд Елена Лука знае да направи, да се издвојува од останатите брендови, значи, уште кога почнавме пред, па да кажам, 15-тина години нашата прва соработка, како, нели, растеше Елена Лука, така се повеќе и се погоре, погоре, така да мислам дека сега го достигна врвот. Да се почувствува магија, да се осети луксузот, да се едноставно да дишат сите модели заедно со манекенките кои што ги представува и публиката да го прегрне цел тој момент. Па бевме сведоци на вистина на еден гламурозен, стилизиран, убав моден перформанс, би рекла, затоа што ова што го видовме беше многу повеќе од модна ревија. Јас сум фасциниран од толкаво големо професионализам, до креации, до буквално се, веќе имам неколку favorites. Јас сега бирам зборови, не знам што да кажам. Искрено сум воодушевена и сум пред се благодарна што ова сѐ уште го прави и не исплакнува и соочи и ни дава нешто да ни нахрани душа. Така можам најдобро да се изразам. Така што супер беше.